One-on-one web content brought to you by Good Nature. Овој пат исто така ќе правиме нов ваков серијал кој го нарекуваме Свети Валентин 2, Валентин Хардер. Валентин потврдо. Како му доаѓа? Валентин Потврдо. Тврди е. Значи, на пример, Зоран Заев се пушта вака: „Женска, изгледаш како да ти треба уште еден јазик.“ Втор јазик. А Грујо би се пуштал: „Женска, сакам да сум со тебе 10 години, па после да те откачам.“ Само да те, ова мислено ти беше да нема ни едно Р? Па кога се пушта Грујо, никогаш не користи Р. Шарен револуционер што заврши во владата. Значи, ова е многу специфично. Шарен револуционер што заврши во владата. Тој вика: „Женска, ме потсеќаш на владата, пошто глумам дека не сум заинтересиран, ама на крај ќе завршам во тебе.“ А знаеш ли Панчо и Андреј од ДНК како се пуштаат? Како? Викаат: „Може не сме најзгодни, ама сме мажи на кои секогаш може да се потпреш.“ Талат Џафери се пушта вака: „Здраво, женска, сакаш да го видиш мојот талат?“ А како се пушта Петре Шилегов? „Здраво, здраво, женски, здраво. Шо правите вие три ту? Шо? Една си, не сте три, и да ти.“ Не, луѓе, не, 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 не. Нема врска, нема врска. Не, не. Цело време се зборува дека Шилегов многу пие, лако, нема врска. Глупости. Нема Не, кажи, шанса. кажи бе, Маријан, Значи, вистина Шилегов како се пушта наједноставно: „Женска, те сакам како мерка од ЈСП што ја применувам. За еден ден, а после тоа ќе те заборавам.“ Ау! Тераме политички уште? Па, Ај вака, Ај. Христијан Мицковски. Тој е новиот лидер на ВМРО. Тој се пушта со следнава тактика. Носи наочари, нели? Вика: „Здраво, женска. Знаеш кој сум ја?“ „Не? Океј.“ И за крај, ексклузивно, дознаваме како се пушта Васко Ефтов. „Здраво, девојко. Јас сум Васко Ефтов, а ти си излезена во Центар, најпопуларната општина во Македонија. Но дали е тоа така? И колку луѓе гласаа на изборите 2017? Дали имаше бугарски воз? И дали имаше грчки вагон кој ги намести изборите во САД? Дали Булачани ќе добие вода? Дали принцот Вилијам е роден во Кочани и се вика Вељо? Дали ставаат дрога во пијачките и пијачки во дрогите? Колку пари даде Сорос на судиите да не зафрнат ракомет? Дали Југославија не постоела и е само масовна халуцинација? Добра ти вечер, девојко, каде и да си.“